Ова е единствен овај фестивал кој што добитникот на наградата по автоматизам станува претседател на жирито. Другите театри се бираат, нели? Од другите фестивали ги бираат претседателите на жирито, или жирито си го бира самиот претседател. Тешка работа. Јас сум среќен што гледаме добар, млад театар, во наводници, со прекрасни актери, и тоа ми дава за право дека ние ќе го најдеме и ќе ја дадеме наградата на правиот актер. Јас го почитувам талентот на поединецот, тоа што го научил на факултет, што го знае во животот и тоа што ќе го презентира на сцена. Тоа е битно за мене. Не потпаѓам под влијание да ми кажат: „Види, на тој треба да му ја дадеш наградата“, тоа не игра кај мене. Има ли вредност тогаш наградата, ако некој треба да шепне некому за да ја добие? Какво е, се ставате ли во таа улога, во тоа чувство, не, кога не. се и оној што ја дели и тој што ја добива знае дека направил погрешен избор или дека тој не е бил првиот избор за Па затоа јас го кажав на почеток тоа, дека јас верувам само на квалитетот, на талентот на поединецот кој што е тука. А многу ќе згрешат ако дојдат, ќе ме изгубат, ако ми е пријател, ќе ме изгуби како пријател за веки веков. А ако е стручњак од театарот, исто така ќе ме изгуби. Да не играм во негови претстави, ако е режисер, или ќе се трудам да не учествувам таму каде што, ако е актер, ќе игра и тој. Нема, треба да си го запазите интегритетот сопствениот, затоа што ние и по дефолт, играјќи друг карактер, влегуваме во неговите трауми, во неговите љубови, во неговите доживувања од животот, за да ја пренесеме што поверно на публиката. Замислете, јас од секој сега да земам да ми каже и така да го одиграм, тогаш нема целост во тоа. Ние не сме атоми кои што ќе се раздвојуваме едно по едно за крајна цел која што ќе биде експлозијата, туку напротив, ние, работејќи, колективна е нашата игра. Иако работиш некој карактер кој што никад во животот не си го правел. Јас сум играл убици, сум играл педери, сум играл, што не сум играл, женски сум играл. Така да, замислете тоа. Останува некоја трагичка мала, ама ние свесно ја тргаме таа. Не може, иначе ќе ви стане некое его ваше кое што е опасно.